Двојни полициски аршини, долги години традиционалниот вевчански карневал, причина за голема интервенција на полицијата. Полицијата сепак не реагираше вака на секое големо групирање и прекршување на корона протоколите, например при прославата на изборната победа на градоначалникот на Штипот СДСМ Сашко Николов, која беше масовна, но помина без било каква полициска интервенција. Нееднаквоста при постапувањето на полицијата предизвика бура реакции во јавноста. Сите прашуваат зошто полицијата постапува селективно. Запрашан токму околу случаите во Штип и Вевчани, министерот за здравство вели немало селективност при постапувањето на полициските службеници. Не би рекол дека има двојни аршини. Нашите информации кажуваат дека навистина се активни на терен и инспекторатите, службите согласно с големините на ингеренции и полицијата, и мислам дека тоа е еден составен дел од се ова што сега ни дава една стабилна епидемиолошка слика. Настаните во Вевчани беа причини за партиски препукувања. Од ВМРО ДПМН реагираат дека власта на Заев не можела да поднесе преку хумор и маски да се критикува нивната политика и владење. Вчера Заев удри по својот народ. Не држи вода никакво оправдување да тепаш маскирани учесници во карневал, особено не во Вевчанскиот карневал, а да молчиш за фештите кои што ги правеа функционерите на СДСМ во Штип, на забавите среде Скопје во локалите на луѓе блиски до власта, за роденденските прослави во институциите, за десетици други примери на прекршувања и на собири. Владеачката СДСМ пак ја нападна опозицијата. Преку соопштенија велат дека активисти на ВМРО ДПМН од Вевчани ги провоцирале припадниците на МВР. ВМРО ДПМН во Вевчани намерно предизвика инцидент, а преку порталите под контрола на Белиот дворец се обидува да ја подгрева јавноста преку тенденциозни и несоодветни споредби со настаните од 1987 година. Уште еднаш на дело се покажа неодговорноста на ВМРО ДПМН и очајната состојба во која се наоѓаат. Свесно ги носеа жителите на Вевчани во опасност, провоцирајќи и потикнувајќи поделби меѓу граѓаните. Не проаѓа тоа. Од МВР пак само информираат дека интервенирале бидејќи не бил испочитуван претходно постигнатиот договор со организаторите на ова манифестација да се почитуваат мерките и да нема групирање.